согласно програмата за зимска служба и одржување на улици во зимски услови, во вчерашниот ден, со почетокот на врнежите, екипите на КЈ Нискоградба излегоа на терен и вршеа посолување на улиците од прв и втор приоритет. Во раните утрински часови, откако наврна околу 10 до 15 сантими снег, се пристапи кон чистење на коловозите од наврнатиот снег, така да до негде до 12 часов беа поминати сите улици од прв приоритет, од втор приоритет, приградски населби. До крајот на дено, во зависност од временските услови и од другите врнежи од снег, кои се очекуваат и во теко на вечерта и утрешниот ден, ќе се пристапи кон повторно чистење на снежните наноси на коловозите. Остана уште еден дел кој сега треба да го средиме и да го исчистиме, е дело кон поранешната општина Кукуречани, тоа е дело кон Драгожани, Змирнево, Драгарино, Лисолај, и до вечерта и тој дел ќе биде исчистен од снежните наноси. Моментално се потрошени околу 50 тони сол и 50 кубици ризла.